Во моментов во Министерството за внатрешни работи има вработено околу 11.500 вработени, а во последните 5 години од страна на вработените против Министерството се покренати преку 16.000 судски постапки. Ова е така затоа што Министерството останало глуво со години на барањата на независниот синдикат на полицијата и понатаму не ја исплаќа хранарината за работата ноќе, не ја исплаќа минималната плата, прави погрешна пресметка во прекувремените часови, не уплаќа колективно здравствено осигурување што има врска да го уплаќа и така натаму. Како втор суштински проблем во Министерството за внатрешни работи, повторно се провлекува проблемот со распоредувањето и унапредувањето на кадрите во Министерството. Во Министерството за внатрешни работи во последните 5 години на овие работници им се дадени преку 18.000 решенија за распоредување, а дополнително уште повеќе од 200 лица се вработени без никаков јавен оглас на високи раководни места во Министерството за внатрешни работи. Па така, додека дипломираните студенти на Факултетот за безбедност се почесто ги гледаме како продавачи во маркетите, во спортските обложувалници и можеби во агенциите за обезбедување по некој, во Министерството за внатрешни работи на раководните позиции речи се и да нема лица со завршен Факултет за безбедност, правен или економски, кои се сметаат за соодветно образование во Министерството за внатрешни работи. Седојка ние сме надвор како репрезентативен синдикат, седојка независниот синдикат кажува од ова место, а не е таму на местото и на масата кај што се подпишуваат и донесуваат клучните одлуки за животот и функционирање на Министерството, вака ќе оди. И вака ова држава, вака ова Македонија ќе тоне, почнувајќи од Министерството за надворешни и преку Министерството за внатрешни работи, и да не ги спомнам сите останати, кај што буквално луѓето едноставно се во хаотична ситуација и спасот го бараат надворот државата. И према тоа им порачувам и на Македонскиот политички синдикат и на министерот да седнат, да изнадат решение за колективниот договор кој е во рамките на Министерството за внатрешни работи час поскоро.